Лидерот на ДУИ Али Ахмети за Телевизија 21 потврди дека ќе преговара за формирање на нова влада со победничката, односно партијата која има освоено најмногу мандати на изборите. Но во исто време Ахмети негира дека досега имало било какви официјални средби помеѓу него и Груевски, или пак средби на ниво на работни групи. Ne do fillojmë të bisedojmë. Ние ќе продолжиме да разговараме со првата партија која доби најмногу мандати. Дали досега имавте некакви преговори? Сите тие гласини ги отфрлам и тие се навистина неоправдани, бидејќи немаше ниту една официјална средба. Сепак Ахмети не одговори на изјавата на Груевски дека доколку ДУИ не го почитува принципот на преговарање со победникот, тогаш ниту неговата партија нема да го почитува овој принцип на наредните избори. Ако ВМРО-ДПМНЕ како победничка партија биде изиграна од ДУИ, независно кои ќе бидат причините за тоа, бидете убедени дека наскоро ВМРО-ДПМНЕ ќе се врати на голема врата во владата, и тоа најмалку два мандата по ред, и ќе бидеме без каква било обврска при составувањето на владата, рече Груевски за Дневник. Откако вчера шефот на државата Ѓорѓе Иванов му го предаде мандатот на Никола Груевски и официјално почна да тече рокот за состав на влада, тој има рок од 20 дена да собере мнозинство и до собранието да го предложи новиот владин состав.